parlo de te solo, oggi con tuoi te oggi, gradina su rosi, nasce mi sozi se, se sto sanga mia sai mam so te me. Fa un lago, haide strumiță. A dož do tak, kje dojde kaj nas Studen kamen ti, do mene si Ne dopiraj gi, moji ve usni, to ale si ti Jas, to bol veter v lice, pak da osetam Dobro je da bideš, sloboden i sam Osloboden i sam Jas ja imam sila ta, da te prebolam Da te nemam i da ne te gledam I širam krila ta, da te prebolam Si kre mene, a pak sum osamljen Begam od se, begam i od tebe Mala tamo sam na sebe, sum si potreben I sakav son, sakav ja son A sonom zvon tebe e, si samo son I imam sila, zato shvatam deka moja nisi bila Jas ja imam sila ta Da te prebolam Da te nemam I da ne te gledam I giširam krila ta Da te preletam Prekusite neba Hvala nogu! Ajde, što jedna. Pak je pokanim jedna dama na scenama posle. Nespokojni stegna u duša Velat ne si ti Ona što si bila nekoga Nebo togo gledam, slušam Ljubov taj mi Mi velat ostavi Zaboravi Patot moj me vodi tamu Kaj što se kriješ Večno neka boli Se pak dobro mi je Koga oči vete pijat tebe Koga duša latija davam jas Ti krevaš planina pred mene I me ostavaš pustina žeden Ej, cvetaj, rasvetaj Ljubo mila, pušti ko Samo ne, a da ja gledam se koji
se kriješ, večno neka boli, sepaj dobro mi je, koga oči vete pijat tebe, koga dušava ti ja davam jas. Cvetaj, rasvetaj, ljubo mila, pušti koreni, daj mi sila, gori izgori, tako da ne ostane od srce, samo ne. Samo ne, a da ja gledam se koji den, a ta kreva planina pred mene i me ostava v pustina žene. Strumičani, hvala mnogo. Da je pozdravim je Kristina Arnudova. Dobro večer, Strumica, dobro večer, Ubav gradu! Da li sme spremni za pobeda? Novi stativki.
Hvala mnogo. Odi me, eden do drug ti kažu vam se, ne znam kako se žive jas, kako ptica bez glas, bez tebe, ne znam jas. Molčiš ti, čekaš pobrzo da završi se, danas nema da izbrišeš trak, pa da letneš slobodan pak, bez mene. Danas nema da izbrišeš trak, pa da letneš slobodan pak, bez mene. Кой што најде, кај нас да сгази, виде дека сите сме си мамини мази, фармерки стари, ги носам со амблеми, заборави на евра, немам два денари цели, на секоја мака, една песна се раѓа, и таа песна треба да ја запееме. Ајде брате, се свири ми една, мати да тргнам, да кажам што ми треба. Нема, нема, нема веке, каде да се бега, земам кредит за стампо хипотека, немам пари, а само со на мебра, а јас уште немам каде да си легам, мора дено да биде уба сега, може само во ова наша земја. Ha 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 ha
slušaj me mene, ti momče ludi mlado. Ovde nemaš ništa novo, sve ti je po staro. Ako sakaš nešto da promeniš ti, sve mi go za najdo dna, tako ti. Zašto nema, nema pravine muzika, nema mecena, nema, nema, nema krale da se pega. Nema, nema, nema veke kare da se bega. Zemam kredit za stan pod hipoteka. Nemam pari, ja samo so na mevra. A ja sušte nemam kare da si legna. Nema veke kare da se bega. Zemam kredit za stan pod hipoteka. Nemam pari, ja samo so na mevra. A ja sušte nemam kare da si legna. Moram deno da vide u basega. Može samo vova naša zemlja. Ova pesma veše za posveta i treba da se vika ima, ima i ima kaj da se bega i site na 15. kolektivno ki izbegame u podobar život. Osvam strumica, za strumica konstantno je dobar život. Da si izvor voda, da te razleja, da si slave i pile, da te natpeja, da si merak pesna, da te izvikna, da si zumbul cveke, da te iznikna. Da si altan solnce, da si jazgan vete, da te razveja, da si čeme potro, da te ispija, da si srce vgradi, da te iskina, da si čeme. Nema.
mogu. Beni Šakiri, ajde. Dobro večer, Strumica. Strumica, ljubov moja. Ne bi se dodvorovam, u Strumica sam kao doma. Ve molam. Zlatko Oriđanski, dajte mu aplauz na ovaj ubav čovjek. Jedna fina pesma kao za starce, vika Seksi Makedonija. Hajde, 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 Beni Šakiri, Zlatko Oriđanski, number, number one. Ajmo, Strumica, slobodno diši, slobodno igraj, ajmo ekipa, ajmo! So bum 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 ti ja, goli bosi sami po doma. Goli bosi barok rokoko. Ajde goso tumba rumba diši dlaboko. Gazi! Tapšin, tapšin, ta-na-na, osvilena marama, pomarama ti i ja, seksi Makedonija. Tapšin, tapšin, ta-na-na, osvilena marama, pomarama ti i ja, seksi Makedonija. Number, number one. So dur, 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 daj mi dobar vol. Daj, daj mi, daj, daj, daj mi samo rock'n'roll. Goli bosi, barok rokoko. Ajde goso, tumba, rumba, diši dlaboko. Tapšin, tapšin, ta-na-na, osvilena marama, pomarama ti i ja, seksi Makedonija. Tapšin, tapšin, ta-na-na, osvilena marama, pomarama ti i ja, seksi Makedonija. Svire, brate! Ajmo! Makedonija, tapšin, tapšin, ta-na-na, osvilena marama, vomarama ti i ja, seksi Makedonija. Tapšin, tapšin, ta-na-na, osvilena marama, vomarama ti i ja, seksi Makedonija. Tapšin, tapšin, ta-na-na, osvilena marama, vomarama ti i ja, seksi Makedonija. Hvala puno. Slobodno dišite, slobodno aplaudirajte. Znam neka kurirke kažat imaše 700-800 luge u Strumice na ploštat. Ako ne se ljuti me, imat loša dioptira, treba stajat po debeli naočari. Ajmo drugari, daj mi dalje, ajmo. Ajmo Strumica! Znamilja, ne se za dole, znamilja se za gore, daj mi znamilja, ajmo Makedonija, ajmo! Na svom ti rebi živilja, imevo moje nesvona, imevo moje ne kaža, ne kaža maco, maco ljubi me, imevo moje.
kad se načukam na gubam, ajde, ajde, ljubi me, da kažem maco, maco, ubi me, da gubam, ajde, ajde, ljubi me, da kažem maco, maco, ubi me. Ponov, si beše jednaš i daj Bože nikad da ne se povtori. Ajmo. Ajde, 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 Benina, oskop je vreme nikakvo, okola sviri radio, oskop je miri, sandali pi boli dušo najsilno. A ti sega nemaš milostne, gram milostane. Za mene vino, krevet širok sam, bez tebe ke ostara. Prokleta bila dušo, prokleta bila, prokleta da si, duša srce ne skrasi. Prokleta bila dušo, prokleta bila, kaj i da si, tuga sreka ne gasi. Prokleta bila dušo, prokleta bila, moj vo srce ti go ostavi. Da ste mi živi i zdravi pobednici, hvala puno na vnimanje.
Dobrovečer, vredni građanin opština Strumica! Vesobra večerva, jedna misla, jedna nadež i jedna cel. Život v opština Strumica za site! Гоставаме во фокусот, во центарот на вниманијата и грижата граѓанинот. Секој граѓанин на Обштина Струмица. За ова и за многу повеќе на сите вас, за секој граѓанин на Струмица, тргнавме во нова победа на локалните избори 2017 година! За живот за сите во Обштина Струмица! За живот во Македонија, за сите! Граѓани на Обштина Струмица. Од денеска до денот на изборите, имајте го секогаш предвид бројот 19. Тоа е победнички број за партијата што ја донесе слободата во Република Македонија и коалицијата што го носи животот за сите во Обштина Струмица. Збор дава човек од збор, носителот на победничката советничка листа за советници на Обштина Струмица, Маријан Даскаловски. Draga moja Strumico! Dragi moji Strumičani i Strumičanki! Dragi moji socijaldemokrati, simpatizeri na socijaldemokratski od Sojuz na Makedonija, drugari i drugarki! На овој плоштад завчера се случи митинг и вечерва се случва уште еден митинг. Едниот беше на ВМРО ДПМН. И овој вечерашниот наш, на социјал-демократскиот сојуз на Македонија. Нашите политички опоненти обично знаат да кажат, направи разлика. Е, па направи разлика! Ниту може да се споредва бројот на присутни, ниту може да се споредва атмосферата. Тоа нешто значи. Тоа е знак кој е во Струмица, кој е во Македонија
и кому му верува народот. Во ова наша Македонија нештата драстично се менуваат на добро, а тоа добро го најавува животот во сите општини за сите. Она што го започна нашиот председател на партија Зоран Заев, заедно со сите нас кои му верувавме и подржувавме, резултираше со пат на режимот на Груевски на централно ниво и откривање на сите негови криминали. Тоа што успешно започна, мора успешно и да заврши, се до конечно ослободување на сите окупирани општини во Република Македонија. За среќа, Струмица беше, речиси, единствената општина во државата која остана слободна зона во диктаторското обкружување. Тоа значи дека струмичани биле и останале визионери и свесни за тоа која опција е прогресивна, а и кој политичар колку вреди. Сите три победи во првиот круг на Зоран Заев, на трите претходни локални избори, тој стана ноќна мора и за неговите против кандидати, но и ноќна мора и за самиот Груевски. Но тоа не беше најважното. Најважен беше прогресот на општина Струмица. Најважно беше што станавме први во државата во сите можни области. И додека сите други општини во земјава заостанува во својот развој и се гушиа во огромни долгови, Струмица без ниту еден денар кредитно задолжување и без трошка помош од тогашната државна власт стана апсолутен лидер во Република Македонија. Затоа зборуваат бројните капитални проекти и во градот, и во сите населени места. Нашите опоненти упорно се трудат тоа да ни го оспорат, но Господ на граѓаните им дал очи да го видат прогресот на секој чекор во општината. И Господ им дал памет за да се споменуваат за се што во оваа општина беше направено во овие изминати 12 години. Зоран Заев испиша нова светла страница во историскиот развој на општина Струмица. А ние, неговите соработници, секогаш бевме рамо до рамо со него. Тоа никој не може да ни го одземе. Јас сум горд што бев дел од таа успешна приказна. И што докажав како се сака Струмица. Од оваа бина им велам на сите функционери од ВМРО ДПН во Струмица дека може Маријан Даскаловски Даскал да им биде по предметот љубов за Струмица. Но никој нема право да живее од стара слава. Сега сме свртени кон еднината и нашиот нов предизвик. Убавата општина Струмица да ни биде уште поубава. Тој наш предизвик се вика живот во Струмица. За таа цел имате добитна комбинација, каква што само може да посакате. Комбинацијата вие две во едно. Ем го имате доктор Коста Јаневски како градоначалник со кој ќе се гордеете.
Емне имате нас од победничката советничка листа на Социјал-демократкиот сојуз на Македонија и коалицијата. Јас ја добив честа и задоволството да ја предадам таа листа од прекрасни луѓе и ве уверам дека нема да ве изневериме. Бидете убедени дека општина Струмица овој пат со помош на централната власт ќе цвета како мајско цвеќе. Зошто мајско? Затоа што јас и Коста Јаневски сме родени во месец мај. И затоа што Струмица е опеена во песната «Еден прекрасен мајски ден». За крај, не сакам да бидам сфатен дека злоупотребувам фирми или дека правам некаква реклама, ама зад вас има еден локал на кој е испишен број од 19. А веднаш до него има друг објект кој стои број 23. Знам дека тоа е случајно, ама мене ми е многу убаво. Јас знам дека број од 19 е победнички и знам дека предводам листа од 23-ца. Прекрасни луѓе за мерак од појке од нив ќе најдат место во новиот состав на Советот на Обштина Струмица. Со новите советници и со новиот градоначелник Коста Јаневски гарантираме продолжување на успехот, гарантираме живот во Струмица за сите. Благодарам. Доаѓа време да го повикаме на сцената и идниот градоначелник на општина Струмица. Човекот што заедно со победничкиот тим од листата советници на оваа коалиција, луѓе што имаат идеи и знаат како потенцијалните, огромните потенцијали на општина Струмица да ги претворат во извор на благосостојба за сите граѓани. Македонија се избори за општество еднакво за сите, за општини за сите. Го поканувам човекот што знае како да го оствари тоа. Го поканувам идниот градоначалник на Струмица, Коста Јаневски! Добро вечер, Звезден граде! Добро вечер, победничка Струмица! Драги сограѓани, ова е нашиот роден град. Градот под царевите кули,
каде чука срцето на слободата. Ова е нашиот прекрасен плоштад. Но вие, почитувани пријатели, вака заедно собрани, со сета ваша храброст, одлучност, надеж, доверба, сте душата на овој плоштад, душата на овој град. Горд сум што ја имам вашата подршка. Горд сум што можам да продолжам онаму каде што застана токму тој, човекот кој покажа и докажа што значи да се сака општината, што значи да се слуша гласот на граѓаните. Човекот кој ја врати надежта и насмевката на Македонија. Нашиот лидер и нашиот премиер Зоран Заев. Да се води општина Струмица потребна е голема храброст и љубов и посветеност. Ви ветувам, јас сум подготвен да ја докажам мојата посветеност онака како што најдобро знам. Но убеден сум дека и вие ќе го направите вистинскиот избор заедно да продолжиме да ја градиме и развиваме оваа наша европска Струмица. Почитувани граѓани, Струмица ја граделе и разубавувале и оставиле свој печат генерации вредни граѓани. Генерации кои биле водени само од љубовта кон градот и неговиот просперитет. Затоа, мојата, нашата одговорност е она која ние им го должиме на нашите предходници, но и пред се она која им го должиме на нашите и идни генерации. Струмица секогаш да остане тоа што заслужува, најпосакуваното место за живење. Звездениот град, градот под царевите кули, градот на младоста, градот во кој се роди и откаде тргна незапирливиот от на слободата во Македонија, секогаш подготвен за нови предизвици и големи дела. Драги пријатели, паркосевме цели 12 години. Останавме бастион на социјал-демократскиот сојуз и символ на слободата. Заедно со вас, граѓаните, градевме со собствени буџетски средства, заборавени и обструирани од претходната власт, изложени на притисоци, упади, инспекции, уцени. Но теророт и хаосот во оваа наша Македонија е веќе минато и никогаш нема да се повтори. Одиме по патот на прогресот, патот кон градење граѓанско општество во кое секој ќе биде важен. Имаме историска шанса. Со владата ќе имаме партнерски однос и максимална поддршка од нашиот премиер. Почитувани пријатели, мудрите рекле, за се постои свое време. Време кога доаѓаш на овој свет и време кога го напушташ. Време кога се урива и време кога се гради. Време кога камењата се расфрлуваат и време кога камењата се собираат. Време кога се молчи и време кога треба да се зборува. Сега, почитувани пријатели, сега е време
за нови предизвици. За разлика од нашиот политички противник, кој излегува со некоја нова ера, ние продолжуваме со живот во Струмица за сите! Инфраструктура за сите, здравје за сите, можности за сите, општина за сите. Почитувани граѓани, Струмица е нашата гордост, првата гасифицирана општина во Македонија, градот со првата катна гража, прекрасен плоштад со подземно паркирање, убави паркови, булевари и улици. Најпрогресивната општина во Македонија заслужува уште големи и храбри проекти. Струмица ќе го добие својот урбан мост, што ќе ги поврзе минатото и иднината, ќе ја поврзе стара и нова Струмица. Со усвојувањето на деталниот урбанистички план, ќе го решиме проблемот во местноста со филари, со нова патна, водоводна, канализациона инфраструктура и јавно осветлување. Со проектот нов транзитен пат околу Струмица, ќе го редуцираме сообраќајниот метеж на трите влезови во градот. Ќе изградиме ново булеварско решение, кое ќе го поврзува градското јадро покрај Свети Илискиот канал со новиот урбан простор на касарната и со филар кон населеното место Добрејци. Ќе го стимулираме зголемувањето на зелените површини и ќе ја намалиме загаденоста преку проектот зелени ѕидови и покриви за чист воздух. Ќе ги субвенционираме трошоците за изградба на енергетско ефикасни фасади на колективните стамбени згради со општински средства. Преку проектот Градски парк Срцето на Струмица ќе ги зголемиме зелените површини и хортикултурното уредување зад стариот објект на Атеше Берово. Ќе обезбедиме поголема сигурност во водоснабдувањето на градот и населените места со изградба на нов доводен цевковод за сирова вода од акумулацијата водоча до филтер станицата во должина од 8 метри. Километри. Со вложувањето во локалниот економски развој и партнерски однос со бизнис секторот, обезбедуваме нови и добро платени работни места. Драги пријатели, во овие предизборни денови ви представуваме 20 капитални и стотина помали проекти. Ке градиме детски градинки, дом за стари лица, булевари и улици. Ке ги модернизираме училиштата, ке продолжиме да водиме грижа за социјално загрозените семејства. Но што ќе ни е сето тоа ако не ја направиме најважната работа? Да си ги задржиме децата тука. Тука да им се радуваме на нашите внуци. Затоа ви се обраќам вам. Да, ќе биде, ќе го направиме. Затоа ви се обраќам вам, младите. Вие сте мојот приоритет. Ми треба вашиот младешки дух и креативност. Со вас сакам да ја градам Струмица. Драги мои сограѓани, ние многу добро се познаваме. Досега многу битки заедно сме ги добивале. Убеден сум дека и сега на 15 октомври заедно ќе излеземе како победници. Нашата општина изоди европски пат, а тоа значи аманет заедно да продолжиме по тој пат. Јас ви ветувам, исто како и досега,
и јас, и мојот кабинет ќе останеме отворени секогаш за вас и вашите проблеми и идеи. Заедно ќе продолжиме посветено и одговорно со нов импулс и нова визија за нашата Струмица. Ја барам вашата поддршка. Ја барам вашата поддршка за мене и за советничката листа на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија и коалицијата и ве повикувам заедно да се обединиме. Без разлика на партиската, верската и националната определба и заедно да ги реализираме овие наши проекти за живот во Струмица. Го барам вашиот глас за бројот 19 на 15 октомври. Затоа што, почитувани граѓани, драги пријатели, бројот 19 носи живот на кој сите ќе му се радуваме. Живот во Струмица за сите. Живот во Македонија за сите. Да сте ми живи и здрави! Кога требаше, се покажа и докажа дека режим може да се урне со пенкало. Кога требаше да се врати достоинството на сите граѓани. Кога беше потребен лидер. Со нас, со вас беше токму тој. Драги наши сограѓани, оваа земја, наша Македонија, давала многу големи луѓе. Во редот на тие луѓе е вграден уште еден ваш сограѓанин, струмичанец. Човек што ја знае во душа работата на општините, и трипати поведуваше на локални избори во својот град. Човекот што го врати угледот и достоинството на сите граѓани без исклучок. За нови победи, за живот во Македонија, за сите. Да го поздравиме председателот на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија, господинот Зоран Заев! Thank you.
Добро вечер, моја Струмицо, на горди струмичани. Добро вечер, мои струмичани, на личната ми убава Струмица. Помогни ми Боже во овој миг да ми пораснат моите раце, за да можам да го гушнам овој плоштат, за да можам да ги гушнам овие прекрасни луѓе, за да го гушнам целиот град и целата општина. Тие, Господе, се дел од мене, но и јас сум дел од нив. Таа нераскинлива љубов ќе трае. Се дури ми гледаат очите, се дури ми бие срцето, се дури ми е жива душата. Ах, мори Струмицо моја, колку ми фалиш, колку ми требаш, колку ми значиш. Ти си ми, Струмицо, најдобрата учителка која ме научи како се сакаат луѓето, како се љуби родното огниште, како се почитува каменот што си тежи на местото. Драги мои сограѓани, никој и ништо ќе бев без вас да не бевте вие. Без вас невозможен ќе ми беше патот по кој чекорев сиве овие години. Вие, струмичани мои, бевте едрата на бродот со кој пловев низ разбрануваното море на македонската реалност. Вие бевте мојата подкрепа и подршка кога заеднички ја градевме нашата Струмица. Вие бевте мојот штит кога се борев со змејот кој ја ништеше татковината. Вие бевте мојата истрајност, која ме тераше да подадам рака, дури тогаш, кога крева рака врз мене. Вие бевте и останавте моје вчера, моје денес и моје утре. И затоа сум ви бескрајно благодарен. Ве сакам сите струмичани мои! Драги мои струмичани, мои сограѓани, пријатели, комши, роднини, другари, не постојат зборови со кои можам да изразам сета среќа што ја чувствува моето срце вечера. Каде и да одам, мојата убава Струмица секогаш е мојот дом и ќе остане мојот единствен дом. Со мојот ум и работа сум во Скопје, во служба на сите граѓани на Република Македонија. Ви кажувам наискрено, бев секаде, низ цела Македонија, бев и во соседството, и во Брисел, и во Америка. Но моето срце секогаш заигрува најсилно во мојата родна убава Струмица. Овде израснав, овде ги стекнав првите пријателства, се заљубив, основав семејство, работев во ваша служба 12 години, овде израснав и како политичар. А баш од овде, од мојата Струмица, заедно со вас, ги започнавме промените. Во услови, кога дивееше режим во Македонија, заедно со вас, успеавме да изградиме живот во Струмица. Од Струмица тргнаа промените. Струмица е градот која распламти искрата на живот низ цела Македонија. Македонија блеска, а таа искра за промени, за живот, за блеска силно и во целиот регион, и во цела Европа.
Затоа бидете горди, мои храбри струмичани. Вие сте заслужни што денеска Македонија слободно живе. Нашата заедничка идеја за живот во Струмица денес прерасна во акција за живот во цела Македонија. Ви благодарам од дното на мојата душа што бевте тука за мене сиве овие години. Ви благодарам што верувавте. Успеавме заедно, другари мои. Сега заедно ќе се уредиме и цела Македонија како држава која што ќе обединува и поврзува. Држава која што ќе функционира и ќе работи за вас. Ајде на 15 октомври масовно да излеземе и да ги заокружиме промените, да гласаме за новиот градоначалник Коста Јаневски, за нашата убава Струмица да продолжи да блеска во полн сјај. Да гласаме за новиот совет предводен од Маријан Даскаловски, да гласаме за прогресивна Струмица. Почитувани пријатели, владата која предводам ќе ја помага локалната власт и ќе ги слуша потребите на граѓаните. Ќе ги доближиме централната и локалната власт до сите вас. Сакаме преку ефективна децентрализација да ги оспособиме општините, да им ги дадеме сите алатки за да можат да работат во интерес на граѓаните. Заврши времето кога општина Струмица беше заборавена и малтретирана од поранешната режимска власт. За Струмица, струмичани, доаѓа ново време. Време на сериозна подршка и помош од централната власт. Ајде, Струмицо, радувај се! Си замина твојата лоша макја! Повторно си имаш мајка, која ќе ти помага, ќе те чува и ќе те гледа. Таа мајка ќе ти го надомести сето она што неправедно ти беше одземено сиве овие години. Дозволете да искористам приликата во пресрет на утрешниот ден, во пресрет на денот на востанието и денот на борецот. Ние, денешните борци за живот во Македонија, за сите, од тука, од Слободарска Струмица, да испратиме абер за ослободување на сите окупирани општини во нашата Македонија. Почитувани граѓани, ги гледам денеска палмите во мојот, во нашиот град. Како убаво си го тераат векот. Видоа од Струмица, па и тие од ласта посадија на секаде. Ама се посадија и им се исушија. Знаете ли зошто во Струмица не се исушени? Затоа што со љубов се садени и затоа што чинат колку што реално чинат палми. Ми раскажуваат некои луѓе дека на митингот во Струмица нашите опоненти упорно тврделе дека Заев и Костадинов ништо немале направено за општина Струмица. Ама затоа ВМРО ДПМН и Груевски направиле многу работи. Гледам и гледате вие колку работеле за Струмица. Та дури се шинеле од работа. Ќе и се јавам на Течинка да ги исправи од тоа што се шинале од работа за Струмица. Знаат сите дека камче не остави овде во Струмица. Еде, мој пријател со партиец ми вели денеска. Председателе Зоки, имам за 15 октомври една временска прогноза и спортска прогноза. Комарот е тоа, го знаете.
времето во недела вика ќе биде такво што може да паѓадош, може и да не паѓадош. Ама Груевски паѓа 100%. А во спортската прогноза мал е коефициентот. Оти сите знаат дека ќе биде кецу кец, како што беше вчера во Струмица, Македонија, Лихтенштајн. Почитувани сограѓани, што да ви кажувам за нашите кандидати, за советници и за кандидатот за градоначалник, кога вие добро ги знаете, колку што и јас добро ги познавам. Знам дека Маријан Даскаловски и како човек, и како спортист, и како политичар, секогаш оди на сигурна победа. Промашај нема. А за Коста Јаневски, убеден сум дека ќе биде подобар градоначалник од Зоран Заев. Затоа што тој знае и може. Затоа што така треба да биде. Затоа што секој нов градоначалник треба да биде подобар од предходниот. Само така можеме да одиме напред и ние, и нашата заедничка општина Струмица. Ви ветувам, ќе се гордеам и јас, и сите вие, и со Кокан Јаневски, и со Маријан Даскаловски, и со овие прекрасни луѓе, кои што ќе бидат новото огромно мнозинство во Советот на Општина Струмица. Почитувани граѓани, нашата влада ќе му помага на градоначалникот Коста Јаневски, на Советот и на сите мои струмичани, за Струмица да продолжи да се развива како и досега. Чекор нанапред пред сите општини во Република Македонија. Тоа Струмица го заслужува. Струмица го трасираше патот по кој се развиваат сите општини во Република Македонија. Струмица е општина која работи за граѓаните и ги поврзува. Инфраструктурно се поврзани сите делови на градот и таквото поврзување ќе продолжи да се унапредува. Преку културни настани, како што се Струмица Open Fest, Карневалот, Астер Фест, Фестивалот на Камерен Театар Ристо Шишков, Ликовната колонија, ги поврзуваме граѓаните преку културата. Струмица е услужна и отворена општина за граѓаните. Развивме систем 48, секој граѓанин да биде соодветно услужен во рок од 48 часа од моментот кога до општината пријавил некаков проблем. Ако можевме ова да го направиме во Струмица пред неколку години, зошто да не може денес да биде пракса во секоја општина? Струмица е општина која води грижа за здрав и чист воздух и чиста вода за сите. Струмица е целосно гасифицирана со изградена гасоводна мрежа од 35 километри. Граѓаните и јавните институции користат ефтин газ и генерираат заштеди. Ако можевме Струмица да ја гасифицираме, можеме и цела Македонија да ја гасифицираме и сите граѓани да чувствуваат бенефит како што чувствува Струмица. Во Струмица го изградивме првиот затворен пазар од современ тип и првата катна гаража во Република Македонија. Изградивме простран и широк площад со подземни раскрсници и подземен паркинг. Струмица е општина со најголем процент на искористеност на европските ИПА фондови, меѓу првите општини во Македонија добитник на регионален сертификат за поволно деловно обкружување. Ке кажам едноставно, но вистинито. Струмица е примерот по кој општини ширум Македонија се водат во нивните напори за изградба на подобра општина за сите. Тоа е така, бидејќи заедно успеавме да изградиме град и општина на која се гордееме. Тоа го направивме со заедништво, низ отворен и искрен диалог.
ми беше чест да работам за вас и со вас, мои сограѓани. И ви благодарам од дното на моето срце за можноста која ми ја дадовте. За грешките кои може би сум ги направил, ви барам прошка. Ако последните години се чувствувате како да не го имате моето полно внимание, се извинувам. Но вие многу добро знаете каде бев и каква борба водев со злото. Се исплат. Еве ја слободата. Доаѓа во цела Македонија. А од 15 октомври со вас е човекот зад кого стојам 100% и кој ќе има цела моја подршка во неговиот мандат како градоначалник на вашата и моја општина Струмица. Стојам целосно 100% и јас, и владата, и мнозинството во парламентот зад Кокан Јаневски, новиот градоначалник на Струмица. Новото поглавје на општина Струмица го отвараме со идниот градоначалник Коста Јаневски. Јас денеска ја барам вашата подршка за мојот драг пријател, другар и соборец Коста Јаневски. Како струмичанец, слободно можам да кажам дека нашиот Кокан е еден од најомилените доктори во Струмица. Нема човек кој не го сака, нема човек кој не го почитува заради неговото огромно срце и благородна душа да помогне во било кое време на секој човек што бил во неволја. Јас знам дека мојата Струмица ја оставам во вистински раце на човек домакин, на човек кој живее за својата Струмица. Знам дека Кокан ќе работи со огромна љубов за својата Струмица. А овде со него си овие прекрасни луѓе од Советот на Општина Струмица, кои што докажале и ќе докажат како се сака Струмица со срце. За нашата заедничка соработка Струмица ќе движи напред кон уште поинтензивен развој и напредок. Затоа што вие, наши струмичани, тоа го заслужувате. Ќе се гради ново булеварско решение, кое ќе го поврзува градското јадро покрај Светилискиот канал во правец на Добрејци, за да се растерети сообраќајот во централниот дел на градот. Градскиот парк уште повеќе ќе се развива и разубавува со нови содржини за забава и рекреација на граѓаните. Струмица ќе отвориме како пупка. Ќе отвориме посебна паралелна лента на Валандовско брдо, каде што ќе има целосно двојно насочен сообраќај и директно ќе ја поврзиме со автопатот. Веќе почнуваме со експресното решение Штип Радовиш, кое што ќе се надоврзи на новото решение Радовиш Струмица. Директно го правиме брзиот пат од Струмица до бугарската граница. А работиме и на новата проектна документација за автопатско поврзување Струмица, Велјуса, Удово. Струмица ќе биде модерен град, поврзан со светот, со одлични перспективи. Советот на чело со Даскаловски и градоначалникот Кокан ќе имат целата моја подршка во реализација на сите проекти кои што ќе продолжат и ќе потврдат само напредок на општината и ќе обезбедат поквалитетен живот за граѓаните. Затоа, почитувани мои сограѓани, Струмица имаше одговорна задача целиот овој период на режим. Ми требате да ја дозавршиме работата. Знаат и врапчињата кој ќе победи во Струмица. Тоа е повеќе од јасно.
но почитувани граѓани, ве повикувам како што си личи за Струмица. Дајте да одржиме лекцијата до крај, за да можам со гордост да зборувам и пред Скопје, и пред Битола, и пред Тетово, и пред Куманово, и пред цела Македонија, дека Струмица беше, е и ќе остане духот на слободата, гнездото на храброста и барометарот на перспективите во Република Македонија. Почитувани мои сограѓани, работата е јасна како бел ден. Ајде гордо и достоинствено на 15 октомври да грми Струмица, да грми со разлика во илјадници гласови, да грми живот во Струмица за сите, да гласаме за бројот 19, да гласаме за Маријан Даскаловски и Советничката листа, да гласаме за Кокан Јаневски, новиот градоначалник на мојата и ваша Струмица, да гласаме за живот за сите во Струмица, да гласаме за живот во Македонија за сите, да живее Струмица, да живее Македонија. Сила нема моќ, денот светол да го направи ноќ.